Актерите од Штипскиот народен театар интензивно подготвуваат нова претстава на температури од близу 40. Имаат по неколку часовни проби за на 19 јули пред штипјани да се претстават во најдобро светло. Тие пред себе ја имаат адаптацијата на делата на познатиот американски писател и сценарист Нил Сајмон, насловени како Љубовен маратон. Станува збор за комедија во која еден маж треба да се справи со дури три жени. Јас го играм ликот на Берни, тој е единствениот машки лик овде, кој што се наоѓа во ситуација со три различни ситуации со девојки, со жени во оваа просторија и целото дејствие се случува овде, во станот на неговата мајка. Претставата всушност се возбудливи премрежја на еден човек кој поминува многу неочекувани ситуации во намера да добие нешто што сака, за на крај да свати дека тоа нешто всушност цело време го имал крај себе. Од една страна е многу интересна, брза за гледање и со многу комични ситуации, од друга страна е претстава која што ќе не натера малку да се размислиме за нашите желби, за нашите начини како да ги оствариме тие желби и дали некогаш вреди да го направиме тоа. По подолго време, ова е прва комедија на Штипскиот народен театар. Мислам дека одамна штипската публика не беше гледала на добра комедија од страна на Штипскиот народен театар. И така решивме дека е време за една добра комедија, да ги развеселиме малку овие топли денови. Веќе за септември, од Штипскиот театар најавуваат нова премиера, овој пат работена под режисерската палка на Дејан Пројковски.